Снимките од куќата на Велибор Манев не биле од вечерта пред грабнувањето на Панче Жежовски, туку 6 месеци предходно, кога обвинетите за двојното убиство отишле во Демиркапија да бараат злато. Ова го тврди Лупчо Палевски, кој се соочи со Владко Кешишев. Палевски му постави 97 прашања на Кешишев, кој тврди дека го видел прво обвинетиот со пиштол во рацете пред да биде убиена Вања Ѓорчевска. Палевски рече дека Кешишев немал страф од него, ниту влијал врз него, а ниту тој му го дал писмото со кое тврдеше дека Палчо не учествувал во грабнувањата и убиствата. Уште пред да започне да го прашува, Палевски рече дека Кешишев бил контрадикторен сам на себе и лажал, но и дека обвинителството презентирало фалсификат видеоснимки. На почетокот на ова рочиште рековте дека не сум ви се заканувал никогаш. Од што конкретно се плашите? Имам страво почитување кон тебе. Кажавте дека сум видел лист со содржина. Каде е листот? Кога го препишав со мој ракопис, ливчето го скинав и го фрлив, а кога дадов овде изјава дека листот ми е даден за препишување, имав страв дека повеќе ќе заглавам, слушајќи овде се што се каже. Додека Палевски поставуваше прашање, судот го казни неговиот бранител Јовица Страшевски со 1200 евра, кој постојано укажуваше дека судот не им дава можност да ги докажат спротивставените искази на Кешишев. Денес и Владко Кешишев потврди дека не бил на лице место во периодот кога Ојо ги објави снимките дека се од 22 утрото, да. Од 22 утро. Тој каже дека никогаш не бил на удот. 5 пати го прашувавме, 5 пати го потврди. За жал судот не ги дозволи овие работи да ги прашуваме. И еве денес јас добив казна од 1200 евра од страна на судот заради елементарно непознавање на постапката, што реагирав. Адвокатот на Кешишев пак вели дека обвинетиот кажал се што знаел и видел. И тоа е вистината за двојното убиство според нив, наспроти она што сака да го докаже Палевски. Непотребно се инсинуира дека истиот има нелогичности во своите изјави и во обвинителството и во судот, затоа што повеќе пати посочи дека бил на лице, тоест бил на местото, не на лице место, туку стоел на 20-30 метри, како што му било наредено да чува стража во Скопје, а додека пак во Велес, на место каде што убиен Панче Жежовски, истиот бил на некои си 500-600 метри, повторно ќе кажам, како што му било наредено да чува стража, така што тој истиот не е ни очевидец на убиствата ниту на Вања, ниту на Панче. Пред она што го кажа Кешишев, другите обвинети пред него не зборувале кој зошто ќе биде грабнат, а за Александар Ѓорчевски првпат слушнал во полициската станица кога бил уапсен. Се подготвувале за како да речам, за такви активности кои сите нас треба да не загрижат. И наместо јавното обвинителство и истражните органи да тргнат во таа насока, за жал ја дефокусира истрагата со неоснованото обвинување на Александар, а тоа е пред се поради непостоење на унифицираните стандарди и процедури за постапување во ваков случај. Судењето за киднапирањето и убиствата на Вања и Панче продолжува во понеделник, кога исказ пред судот ќе дава таткото Александар Ѓорчевски.